Почитувани граѓани, почитувани новинари. Со месеци во Македонското собрание гледаме една иста слика, а тоа е на различни начини да се обструира и да се блокира работата на парламентот од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Од ваквите обструкции и блокади, собраниските седници траат предолго, носењето на закони во интерес на граѓаните чекаат со месеци, заглавени во комисиите чии председатели се представници на опозицијата. Со еден збор, тоа не е само континуирана штета на угледот на собранието. Тоа е штета на ефикасноста, а на тој начин се предизвикува штета на граѓаните и институциите. Вчера цел ден граѓаните можеа да видат како пратениците од ВМРО-ДПМНЕ ја одолговлекуваат собраниската седница. Не дозволуваат парламентарното мнозинство да биде пресликано и во работните тела и комисиите. Работата на Комисијата за избор и именувања со месеци е закочена, а таа е важна за избор и именување на составите на важни државни институции. Една од нив секако е и Уставниот суд, кој со месеци работи во нецелосен состав. Со одолговлекувањето на оваа седница ВМРО-ДПМНЕ кочи и други важни закони кои се на дневен ред, меѓу кои е и Законот за земјоделство и рурален развој, кој обезбедува 100% субвенционирана нафта за земјоделците од досегашните 50%. Тоа значи целосно покривање на трошоците за нафта на земјоделците. Покрај ова, со месеци во собранието гледаме блокада и на други важни закони. Блокиран е Законот за наставници и стручни соработници во основното и средното образование, кој обезбедува повисоки плати на над 27.000 наставници. Законот за служба во армијата, која носи подобри услови за пензионирање на војниците, кој дава можност војниците да бираат дали ќе продолжат со работа во јавна служба или ќе добијат надомест до 20.000 евра после исполнувањето на условите за пензионирање, исто така е блокиран. Повеќе од една година блокирана изградбата на нов клинички центар во Скопје. Сето ова ВМРО-ДПМНЕ го прават заради фрустрацијата од дебаклот при формирање на ново парламентарно мнозинство и очај за да ја покријат неспособноста и криминалното однесување на нивните градоначалници. Како парламентарно мнозинство нема да се повлечеме пред блокадите на опозицијата. Ќе сториме сите закони важни за граѓаните да бидат донесени и да започне нивна реализација. Мнозинството секогаш ќе има можноста, мнозинството има и легитимно право дадено од граѓаните и мнозинството за разлика од опозицијата ја носи одговорноста за донесените одлуки во собранието. Така е секаде во европските држави, така е и кај нас. Блокадите, обструкциите на ВМРО-ДПМНЕ и парламентарната опозиција нема да успеат. Благодарам.